Во текот на вчерашниот ден од страна на полициски службеници од Оделот за криминалистичка полиција, сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, во содејство со единицата за недозволена трговија со дрога и оружје при СВР Скопје, лишени се од слобода 46 годишниот АЈ и 73 годишниот СЈ и двајцата од Скопје, поради постоење основи на сомнение дека извршиле кривично дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. По предходно обезбедена наредба од судија на предходна постапка од Основен кривичен суд Скопје, извршен е претрес на дом и помошни простории кај АЈ, каде била лоцирана импровизирана работилница за поправка и изработка на оружје и муниција, при што биле пронајдени 6 ловни пушки, 3215 парчиња муниција за огнено оружје, 67 механизми и делови од огнено оружје за пушки, 3 цевки за пушки, 74 делови од разновидно оружје, 9 затварачи за пушки, 22 кутии со разновидни механизми за пиштоли, една дигитална вага за мерење на барут. Исто така, при претрес, кој бил извршен кај неговиот татко СЈ, кој во моментот престојувал во викенд куќа во село Раштак, биле пронајдени една полуавтоматска пушка, една ловна пушка, еден сигнален звучен револвер, 6 цевки за оружје, 3 дрвени кундаци, 1604 куршуми со долгозрно, 101 куршум ловна муниција, калибар 12 мм, затворач за оружје, куршуми за маневерска муниција, 499 куршуми ловна муниција, калибар 16 мм, 4 пакувања со иницијални каписли. АЈ и СЈ се приведени во полициска станица и по документирање на случајот против нив ќе биде поднесена кривична пријава за извршено кривично дело по член 396 од Кривичниот законник.